емисија. Сакам една порака, особено до млади, неопределени и кои се апатични, особено до неопределените кои тие го решаваат секој изборен циклус, да се одважат и да гласаат за Амар. Мислам дека ќе биде многу добра свежина на политичката сцена, мислам дека ќе има многу работа, многу добри проекти и мислам дека ретко кога се пружа таква шанса. Ова го зборам као човек кој го познава Амар, го следеше како се гради идеолошки и секако како политичар. И мислам дека е три класи над неговиот опонент у секој поглед, интелектуално, политички, секако, како и да го вртите. Но мислам дека се повеќе луѓе се охрабруваат сега, затоа што за разлика од демонизираниот Апасиев, Амар е по-лајт верзија која им е прифатлива. Дај Боже да биде така. Мислам дека Амар успеа да направи тренд. Тука го гаја мојот оптимизам дека сега е тренд да го сакаш Амар, знаеш. И особено кај млади гледам и мислам дека тоа ми дава оптимизам дека можно е да се случи пресврт и апелирам на масовна излезност во Скопје да се заокружи шеска за Амар, затоа што ваква шанса ретко ни се пружа како генерација. На крај краева не треба ни секој, тоа го имав и у спотот, да се иззема од одговорност.